Со мене во студиото е колегата Владко Чаловски, го видов вчера и утре повторно, но денеска во улога на гостин. Во улога на гостин, да. Чало, добро утро. Добро. Си бил во оваа улога и предходно, но на спортски теми, а денеска ќе разговараме за нешто сосема. Друго имено за еден проект на кој што работиш, кој што се вика, кој што е својевиден виртуелен музеј. Музеј за искуства со ковид. Па, пред, не се да, конкретно искуства, току пред се се работи за својевиден запис. Сега, тоа се краток мини серијал од 5 документарни филмови кои што траат по 12 минути. Уште на старт да кажам дека ние не истражуваме, дека нема да донесеме нешто ново кога е во прашање ковидот, нешто што другите не го знаат. Туку инспирацијата беше да се остават записи, всушност да се остават некакви забелешки од времето на корона, кое што знаеме дека ите како имаше влијание врз сите нас, нели? Имено се работи за мултимедијален проект, документаристика која што нема да биде класична документаристика, туку во неа има и доста уметнички елементи во кога е во поглед монтажата. И проект кој што своевидно доби некоја мала финансиска поддршка, всушност и беше креиран по еден мал конкурс на Босанскиот Интерньюз, значи тие се главните покровители за сега. Имено средствата кои што ние ги имаме добиено за идејата која што ја работиме, нема да речам дека се доволни, меѓутоа се доволни за да се креираат тие документарни филмови ако се има доволно волја и доволно желба. Што е првичната идеја? Се работи за еден виртуелен музеј. Виртуелен... Што значи тоа? Што може да се види на тој виртуелен музеј? Тоа е виртуелен музеј кој што во моментов се работи веб страницата на самиот проект, наречен COVID Membranes. COVID Membranes во македонски превод го немаме, меѓутоа така налага потребите од страна на нашите првични покровители. COVID Membranes треба да асоцира на нешто што значи мемории од времето на ковид, и првичната идеја или инспирација беше во поглед на тоа што кога биле шпанската чума, кога биле и останати вируси, многу малку записи може да се најдат, особено кога се работи за записи на македонски јазик. Ова се записи кои што ќе бидат од нашата држава и се базира претежно на објаснувања, на експертски мислења и секако има и лични сведоштва. Што е она најинтересно што ќе издвоиш од тие сведоштва? Па, видете се, епизодите сите имаат свое име кое што асоцира на материјалот кој што ќе биде внатре во нели во самите документарци. Например, првата епизода The New Image или новиот имидж, е епизода која што работи исклучиво на маската и на другите заштитни средства, како нели марамите, банданите кои што беа прифатени како ковид протоколи за заштита. И не само од аспект на заштитно средство, туку знаеме дека ако на почеток нели на сите нам не беше несвојствено да шетаме со маски по улица, потоа истите почнаа да бидат дели од естетскиот дел, од модниот дел на човекот, па се правеа маски во најразлични форми, нели во бои и слично. Така што тука работиме од мислењата на академски професори, академски психолози, виролози кои што се познати во Македонија, до дизајнери кои што работеле на маската само како дизајн, не како заштитно средство. А бидејќи заштитното средство веќе е установено или последователно од колку година, колку време трае година и пол трае ковид. Речи се две. Да, инаку на почетокот зборувавме за маски кои што и медицински маски кои што чинеа по 50 денари, 60 денари по парче, сега се знаеме дека 5 денари е маска. Имаше недостаток на да речам неизино изменување, прифаќање, бидејќи со прифаќањето пак доаѓа тој естетскиот дел кој што
ете дизајнери одлучиле не да заработуваат на неа, туку претежно да бидат некаква експресно некаква експресија на оној кој што ја носи. Имаме епизоди од типот на COVID less. Сите се направени значи со англиски имиња, бидејќи како што реков така налага проектот. COVID less е епизода која што се бави на пример со сите оние луѓе кои што и кога времето запре, кога луѓето седеа во нели во време на карантин дома, тие продолжија со работа. Продолжија со работа на интернет платформите. Тука го обработуваме тој дел, како се развиваше маркетингот и слично. From doubters to believers, или од оние кои што не верувале, па почнале да веруваат, се луѓе кои што лично биле засегнати од COVID ситуации. А ги имаше многу. А ги имаше многу. И имаме една епизода која што се нарекува Стравот од другиот. Стравот од другиот е за оние луѓе, банкари, аптекари, пазарджи, таксисти, возачи и шофери во јавниот превоз, луѓе кои што не престанаа и во време на пандемија да работат, ама беа и во постојан контакт со непознатото. И нивните искуства се доста интересни кога говорат за тоа како од својата работна позиција се враќаат дома во своите семејства и веќе во семејството се јавува еден јадеш, да, се јавува еден јадеш или еден страф за тоа да не се внесе ковидот дома. Всушност, затоа велам, сите пет епизоди по 12 минути ги работат социоекономските промени и психолошките промени кај луѓето кои што настанаа во овие години и пол дена. Што ти остави тебе најголем впечаток лично во овие година и пол дена и кој е твојот психолошки момент на пресврт? Психолошки момент, веројатно, како и на сите други. Бидејќи делумно во ова студио се чувствуваме доста заштитени. Да, меѓутоа и доста бевме сами во студио. И доста бевме сами, да. Ако на почетокот на утрински брифинг бевме навикнати, нели, сите заедно да бидеме тука 15-тина луѓе колку сме, во даден период сите ние бевме по еден до двајца, нели, во студиото, што не е само работата во прашање. Јас, например, се во време на овие години и пол се штитев колку што можев, но не ги запрев сите лични контакти, бидејќи не можам да се изолирам директно во четири зида, да, кои што верувам. Да, предпоставам, за младите е малку полесно, бидејќи немаат и родители, и деца во исто дом, па е малце полесно да се живее со тој страф или со таа паника. Знаеш што беше најинтересно? Например, кога ќе се разгледаат генерациите кои што говорат пред нашата камера, се забележува дека оние генерации 18 до 23 години некаде, сега карикирам, ама тоа се отприлика генерациите, тие многу потешко го поднесуваат, ја поднесуваат пандемијата, го поднесуваат карантинот, за разлика можеби од оние генерации кои што сега се 30 до 35 години. Нам кој ни е главниот проблем? Ние, барем е за мојата генерација и луѓето кога зборуваме меѓу себе, имаме една година и пол или две кои што ни се во некаков лупинг, во некаква спирала, дека овие години и по две, како да не постоја. Да, како да не се украдени, како да не се украдени. Меѓу така се чувствуваат генерални други, можам да кажам, може би најтешко им беше на оние деца кои се прва или последна година од образованието. Матурантите пропуштија многу, оние кои прва година сега завршуваат, средно не ги познаваат своите другарчиња. Може би за нив до беше најтежок целиот овој период. Чаловски, ти се заблагодарам овде, утре ти седнуваш на ова место. Да, само да не испуштам дека целосниот проект, всушност, сите работи кои што ги работиме со овие пет документарни филмови, ќе бидат објавени некаде на 15 септември. Како што реков, на веб-сајтот кој што е прилично готов, covidmembrance.com, таму ќе се видат сите пет документарни филмови, како и сведоштва не само од Македонија, туку и од странство. Луѓе кои што ни праќаат видеа за начинот на кој што тие ги поминуваат деновите во пандемија. И како што реков, сето тоа ќе биде можно да се види некаде на 15 септември. Чаловски, благодарам. За сега.